Од утре, православните верници ќе постат во чест на Мајката Божја, Богородица. Постот трае две недели, од 14 до 28 август, и е со подеднаква тежина како оној за Велигден. Во понеделник, вторник, среда, четврток и петок не се јаде масло. Масло се употребува само во сабота и недела, додека риба се разрешува само на Преображение и доколку празникот Успение на Пресвета Богородица се падне во среда или петок. Но телесниот пост е само дел од целокупното постење. Многу поважна е душевната димензија со која верниците се доближуваат до светителите. Телесниот пост е еден дел за подготовката на душата да истрае во искушенијата што доаѓаат, особено за време на постите, да може покрај телесниот пост, духовното расположение, духовната мисла да биде насочена кон молитвата, кон богослужението и кон милосрдието, односно правењето на добри дела за време на постот. Постите посветени на Пресвета Богородица се едни од најмасовно практикуваните пости во православието. Ова првенствено е резултат на тоа што тие траат кратко, но и на големата почит што верниците ја имаат кон Мајката Божја, преку чии молитви дојде до спасение на човечките души и која е наша најголема застапничка пред Бога.